Басри е многу релевантен, зашто се темели на искуство. Имено БЕСА беше во предизборна коалиција со СДСМ и си замина. Зошто? Уште во стартот свати дека невозможно е врз основа на БЕСА да функционира една таква чудна, да не речам неприродна влада. Оваа влада симулира европска влада, меѓутоа не можете да бидете европска влада со балкански статисти. Оваа влада е безнадежна влада. Оваа влада го фрли народот во депресија, најнесреќен на Балканот и пошироко. Оваа влада со овие разрешувања покажа дека е неодговорна влада. Оваа влада е неетичка влада, не почитува принципи при правењето на коалициите. Оваа влада е некредибилна влада, не го почитува коалициониот партнер. Оваа влада на пати наликува на страховлада. Оваа влада е конфузна влада. Оваа влада никој не ја знае, дури ни премиерот не си ги знае министрите, оти не се знае кој кога влегува, кој кога си заминува. Оваа влада е некомпетентна влада. Оваа влада е бизнис ориентирана влада. Оваа влада е олигархиска влада. Оваа влада е закрпена влада. Оваа влада е нелегитимна влада. Првиот удар беше заминувањето на премиерот. Првиот удар беше заминувањето на БЕСА. Вториот, заминувањето на премиерот. Третиот, измените. Четвртиот, пак реконструкција. Каде е тогаш легитимитетот? Оваа влада е две влади во едно, еден формален премиер и еден де факто неформален премиер, згора и командант. Оваа влада е влада на заминување, а науката вели дека најстрашни се владите на заминување. Оваа влада е потрошена влада. Оваа влада е ненародна влада или однародена влада. Оваа влада е неграѓанска влада, на оваа влада и нема спас.